ставање вон сила законот за утврдување на факти и пренесување на сите надлежности назад во Судскиот совет на Република Македонија. Таму ќе ги утврдиме сите принципи и сите моменти кои треба да ги утврдиме прецизно, се во насока на воздигнување на судството на што по независно ниво и тие да работат независни, како што е и заложбата на владата на Република Македонија.